професорите, како што денеска присуствувате, тоа е прием на неколку училишта од проектот Еразмус, меѓународен проект за талентирани деца, кој е од Турција, Полска, Романија и нашата училиште Тони Заркови. Знаете дека претходно имаме со средните училишта, Сами Фрашери, ова е исто така проект од македонско училиште, исто мултиетничко. На некој начин се вклучуваме во општата кампања меѓународна во однос на создавање на Европа без граници, светот без граници и така натаму, каде сите луѓе кои имаат свои таленти, свои потенцијали да ги покажат, да дадеме поддршка на сите оние кои за тоа го заслужуваат. Ова денеска е една символика, прием на сите претставници, гости на градот. Мислам дека на овој начин Куманово ги отвара широко вратите како град на мултикултурно општество, општество еднакво за сите, општество каде етничките, расните, верските разлики се предност, а не се мана. На некој начин покажуваме добра соработка со сите држави. Знаете дека во средното училиште имаме шест држави, тука имаме четири учеснички, поддржано со проектот од Европска Унија Еразмус, така да на некој начин ова зборува дека Македонија едукативно, во однос на едукативните процеси, ги отвара широко вратите и за нашите нови генерации, младите, талентирани деца и се надевам дека конечен успех ќе имаме.